Последни вести денеска добровечер. Паднаа првите санкции за непочитување на владината одлука за намалување на цените на производите за најмалку 10%. Директорот на Државниот пазарен инспекторат Горан Трајковски вечер информираше дека денеска казнети и затворени биле повеќе ланци големи маркети. Во скопските населби Киселавода, Тавталиџе, Чаир, Бутел, како и во Струга. Апелирам до сите трговци дека нема да има компромис ниту селекција во постапувањето на пазарниот инспекторат, напиша на Facebook Трајковски. Мерките стапија на сила во средата, од кога маркетите, освен намалување на цените на стотина производи за 10% во однос на цената на 1 август, има опрска и да ги означат цените со ознаката гарантирана цена. Предупредувањата на првиот човек на регулаторната Бислимовски за ценовно цунами, ако не се постават цевководите под мостот Беласица, не најдоа одек кај градот Скопје за тоа кога ќе му дозволи на ЕСМ да ги адаптира новите цевки. Од ЕСМ денеска контра Бислимовски. Велат, парно од тето ќе има, без разлика на се. Бидејќи како што појаснуваат за Канал 5, постои и алтернативен цевковод. Игор Манасиевски има повеќе. Скопјани нема да останат без парно, дури и да не се постават нови цевки под мостот Беласица, уверуваат од ЕСМ, откаде велат дека постои алтернативен цевковод по кој ќе се спроведува топлинската енергија до парното во стамбените комплекси. Најповолната варијанта, сепак, според ЕСМ е да се постават новите цевки под мостот Беласица, за кој сега се чека само дозвола од град Скопје. 4,5 месеци по пожарот на мостот Беласица, како се наближуваат студените денови, многу нејасноти и за Скопјани. Како ќе има грејна сезона, како ќе се постават цевките за парното, кога мостот се уште не е почната санацијата. Она што се гледа под мостот е дека за да може да се постават новите цевки, мора прво да заврши санацијата на оштетениот дел на мостот, бидејќи тоа ќе биде тешко изводливо ако се постават прво цевките. Од град Скопје се уште нема став, што ќе се прави со мостот кој засега функционира на поедна сообраќајна лента. ЕСМ останува на својот предходен став, дека мостот тие не се надлежни да го санираат, а за својот дел, за цевките, само чекаат дозвола од градот. Бура од реакции предизвика изјавата на првиот човек на регулатор на Бислимовски, кој денеска за Канал 5 појаснува, дека уште пред 4 месеци е укажано на важноста да се постават нови цевки за топловодот до почетокот на грејната сезона. Ако тоа сепак не се направи и ако се оди по алтернативни цевководи, тоа би имало послаб проток, а со тоа и поголеми трошоци. Но оти тоа нема да се признае како дополнителен трошок и по тој основ ќе се оди по истите лански цени. Но за тоа каква ќе биде сепак цената на парното ќе се почека и на одлуката на владата дали ќе продолжи со субвенциите. Пресврт по вчерашниот пожар во Скопски Хром. Смртта на 35-годишниот маж, констатирана во неговиот стан, сепак не била несреќен случај, туку убиство. Обдукцијата на телото покажала насилна смрт со убодни рани, а огнот бил намерно предизвикан. Првичните сознанија упатуваат дека пожарот бил подметнат за да се прикрие кривичното дело. Во текот на денешниот ден во координација со МВР се преземаат и други дејствија и се издаваат наредби за целосно расчистување на настанот, велат од јавното обвинителство за Канал 5. Телото на скопјанецот кој живеел сам беше пронајдено вчера пред пладнето по пријава за пожар на четвртиот кат на улицата Исаија Мажовски, кој беше изгаснат од противпожарните единици. Скопјанецот Имер Салиу обвинува дека неговата 11-месечна ќерка била тешко повредена во градинката 8 април во Шуто Оризари, но не знаат дали се работи за случаен инцидент или за намера. Велат, детето е премногу мало за самото да си нанесе сериозни повреди. Канал 5 не успеа да стапи во контакт со директорката на градинката, но градоначалникот на општината, Курто Дудуш, вели дека има одредени сомнежи за настанот, но ти очекува надлежните да утврдат што на вистина се случило. На пределот на десната страна, под окото имаше модрица, имаше гребнатина, имаше повеќе видливи ствари, беше бебето вознемирено. Негователките тврдеа дека тоа е нормално за бебе да е вознемирено, да биде изнервирано и растеле заби. И тоа било причината што од нервоза на самото бебе самата си се повредила. Снимката јасно покажува коскена фрактура
на пределот на клучната коска. Бебе од 11 месеци не може само да се скрши коската. Тоа бебе било под надзор на негователките, кои што во моментот на настанатата повреда, дали се они фактор на повредата, дали они ја предизвикале, дали не внимавале на неа додека се случило ова, не знаеме. Барам одговорност од сите институции надлежни. Група активисти поставија импровизирана чекалница во центарот на Скопје, преку која на символичен начин, како што велат, сака да му оддадат почит на обичниот граѓанин, кој непрекинато чека да се остварат дадените ветувања. Чекач кој што веќе 30 години непрекинато чека за влез во Европска унија, за подобар животен стандард, за борба против корупцијата, подобро образование, здравство, инфраструктура. Ова е идејата која неколку скопски уметници ја имале при изработка на оваа чекална. Импровизираната чекална е поставена во центарот на Скопје, во близина на трговскиот центар Бунјаковец. На неа, од двете страни се испишани ветувањата за кои, како што велат креаторите, нашиот народ чека веќе 30 години. Никола Писарев, еден од креаторите на чекалната, вели дека сакале на саркастичен и символичен начин да укажат на постојаното чекање за подобро утре. Идејата беше да направиме место за чекање, едноставно да подсетиме, да ги подсетиме сите оние што не водат или што сакаат да не водат, дека ние сме веќе уморни од чекање, дека 30 години е доволно долго време, дека да игравме лото 30 години имавме поголема шанса да добиеме седмица, нека да дочекаме сето тоа што ни е ветено. Со оглед на тоа што чекалната е поставена во центарот на градот, таа го привлекува вниманието на случајните минувачи, а оние кои ги затекнавме таму, велат дека идејата е за поздравување и потврдуваат дека веќе предолго се чека за конечно да ни тргне. Би сакал да се заблагодарам и да изразам една почит на креативците, на убав начин да покажат и ние минувачите и граѓаните да се подсетиме да видиме што навистина недостасува. Тие млади што го направиле ова требаше пред 30-тина години што пишувате тука да излезат и да кажат дека нешто ќе се случи, еве 30 години, не да стоиме у место, него се враќаме сосема назад. Што се однесува до дочекувањето, надежи постојат и тие не гинат. Но иначе срамно е тоа што се одигрува со нас. По завршувањето на акцијата, чекалната ќе биде пренамената и донирана во импровизирана автобуска станица во Скопско село. За како што вели Писарев, луѓето од тој дел успешно нешто да дочекаат, односно автобус. Акцијата чекална е во продукција на програмата за уметнички и креативен активизам на Центарот за современи уметности од Скопје, а оттаму најавуваат и други уметнички креации, за кои велат дека ќе стојат по скопските улици за на хумористичен начин да ги подсетуваат граѓаните со реалните проблеми со кои се соочуваат. Тоа беше се во вестиве. Пријатна вечер.